Воспитувачка во градинката Младост во Тетово е позитивна на COVID-19. Освен неа во изолација се испратени и две деца за кои се грижала, иако тие сега засега не покажуваат знаци на вирусот. Во моментов негователката е во добра здравствена состојба. Во Тетово денеска се регистрирани 13 нови случаи на COVID-19. Инаку од отварањето на градинките во Тетово позитивни на коронавирус се две негователки. Растенте се на екемин на чарда, пар инфектинта не едукаторе, бот фиар пар не тестин ти кандодар јаву не калювар, да резултатет нга беседа ти екемин патор ма органет компетент, нга дите е пренте ка резултуар се нешто позитив, да мене хер ашто вепрувар на баст протоколеве да на баст алгоритмит. Група ку ајо ашто пардеса, пар бахате преј дуј фамиве. Мене хер фамијет кан тен те нјофтувар со башку, думе там приндет е тюра, а тој јан изолим, јан на дјенде шнецоре, думе там тамир, нук кан асни пар симптоми, ако нук јан те инфектувар.